одржа во Скопје меѓународна конференција на која учествуваа претставници од зелените политички партии од Македонија, Србија и Бугарија. Темата на овој меѓународен семинар беше „Новинарите и креаторите на политиките ја подобруваат зелената економија“. Практично во фокусот на настанот беше темата зелена економија или, како сега е веќе тренд и е општо прифатено и во Европската Унија да се нарекува циркуларна економија. Тоа е еден нов аспект на економија, кој што е практично еден чекор понатаму во еволутивниот развој на зелената економија и, како што и самото име кажува, тоа претставува потполн круг, затворен круг на економските текови. Што би значело тоа, вака едноставно објаснето, бидејќи за нас е сѐ уште тоа нов термин? Тоа значи дека со користење на минимални ресурси природни од природата се изведуваат економските процеси и на крајот повторно со многу минимален негативен, по можност апсолутно без никаков негативен ефект во природата, да се затвори процесот. Што значи